повеќе од 100 студенти од факултетот за туризам и бизнес и логистика од универзитетот Гоце Делчев денес заминаа на 3-месечна пракса во Германија. Ќе се работи за врвни хотели од 4 и 5 звезди. Затоа нашите студенти доаѓа со едно големо искуство од областта на гостинство и туризмот и уште подобро тоа го совршуваат германскиот јазик, стекнуваат многу нови пријатели, имаат гости од цела Европа, од цел свет, така едноставно ние нашиот универзитет, нашиот факултет и нашата република достојно ја презентираат нашите студенти. Работните позиции на студентите се во кујнскиот и ресторанскиот дел и исто така на рецепција, што представува одлична можност за студентите да се стекнат со работно искуство додека студираат. Таму ќе бидеме 3 месеца, ќе работиме во хотел на островот Риген. Работните позиции ќе ни бидат во кујна, ресторант и како хаускипери, одржувачи на соби. Биде едно незаборавно искуство за нас. Кое што ново ќе принесе за нашата пракса, која не е поврзана со туризмо и со смел. Нас така гастрономија искрена идететка. Одам втор пат за Германија, првиот пат бев на Уседом, на другиот остров, каде што сега има други студенти. И еднаш бев во Шпанија, исто на пракса преку факултетот. Сите тие одење се преголемо искуство. Ова е прва група на студенти која годинава заминува на пракса во Германија, додека втората група која број 50 членови ќе замине веќе на редната сабота.